Припадници на армијата, пожарникари, спасувачи, рудари, алпинисти, кучиња трагачи беа дел од македонскиот спасувачки тим кои беа во урнатите градови во Турција по катастрофалниот земјотрес. Влегуваа во урнатините со надеж дека ќе излечат живи луѓе. За секогаш во сеќавањата ќе им остане тагата, болката и страдањето на турскиот народ. Во пресцентарот на МИА се штипските пожарникари кои беа дел од вториот македонски конвој. Гостини се Дарко Коцев, командир на територијалната противпожарна единица во Штип, потоа Миланчо Смилев, Зоран Коларов и господинот Ефрем Трендафилов. Сите пожарникари спасувачи. Господине Коцев, веќе втори ден сте во Штип. Дали вашиот тим успеа да се созема понаа што го видовте таму на терен? Па да, секако втор ден сме во градот. Веќе сме одморени од долгиот пат. Нашата премор беше самиот пат до Адиаман и враќањето, бидејќи е голема далечина. Но по доваѓањето и по приемот во општина Штип од страна на градоначалникот, веќе се соземавме и сме одморени. Така. Еве да ни кажете, на терен бевте нели 5 штипски пожарникари, како се одвиваше таа спасувачка акција? Можете ли да ни ја опишете сите вие како беше таму на терен? На терен бевме по 12 часа. Штипските пожарникари со македонскиот тим и дирекција за заштита и спасување беа толку добро организирани со помош на турските власти и турските спасувачи. Покрај тешката механизација успеавме заедно целиот тим 12 часа да бидеме над рушевините и да внимаваме, да гледаме, да паземе дали ќе најдеме тело, дали ќе најдеме преживеано тело. И работата ни беше, нашата работа беше спасување и претражување на под рушевините. Еве, господине Смилев, можете да опишете вашата работа таму на терен во урнатините, во деветокатницата, како што рече вашиот командир? Па работа се одвиваше по станувањето, нормално, чај, кафе, после тоа следуваше на терен и се одвиваше цело време работно. Па со самото пристигнување на самиот терен имавме еден вид одговорен од самите турски власти и со распоред на самите нас и тоа е. Така, вашиот командир рече дека прво работела градежна механизација, полека се извлекувале бетонските плочи. Еве, господине, да ни кажете вие како се одвиваше тоа, како влегувавте во урнатините? Ние стоевме на багерот, некој врз багерот, некој од страна, пошто багерот кога работе голема прашина и после секоја отворена, така малку, некоја видливост за дупка, за... Наше беше да се сигнеме долу и да пребаруваме за евентуално преживење. Ако регистрираме ние како припадници, видиме дали дело тело, дали стопираме целата механизација и после тоа следува спасување. Да се тргне телото од рушевините и да се... Така. Господине Коларов, вие ќе додадете нешто, еве, додека се трагало низ урнатините, морало и некој да пази за да не се урне некоја друга зграда на деветокатницата и каде што сте вие биле во делот на претрагата. Па да, имаше луѓе предпоставени, имаше обезбедено, значи исто така спасувачи кои што беа задолжени да наблюдуваат и да гледат дали се во најдобар ред, дали зградите се стабилни, дали има одрони од околните згради. Али ризикот си постоеше секако. Така. Успеавте да излечете една жива жена. Мија беше постојано во контакт со вас, додека бевте во турскиот град Адијаман. Колку време траеше една акција за да се спаси жив човек под урнатините? За спасувањето на жената
Најголема заслуга има дирекцијата за заштита и спасување заедно со македонскиот тим. За ова спасување требаше негде околу 6 до 7 часови за да се извлече телото. Бидејќи по пронаоѓањето на телото, по работа како да се извлече телото на кој начин, овде мораше да реагират и медицинските служби. Телото мораше прво да оде преку медицинските служби, а потоа се изврши и извлекувањето и со помош на турските власти и турските спасители кои беа таму. Значи цела група од турски спасители, од македонскиот тим и од дирекција за заштита и спасување како огромен тим со многу мака на 6-7 часовна работа успеавме сите заеднички, секој со мал дел, со мал удел на работа да се извлече телото. Што се правеше додека се извлекуваше жената? Па прво од страна на медицинските тимови беше дадена инфузија, анестезија и после тоа следуваше нашата работа. Полека да се отргнат самите прошевини. Што се тргавте од таму? Па, делови од зграда, од самата конструкција, арматура, железа, се, може да замислите на зграда, да се слуша како би изгледала, да, деветокатници, луѓето беа под неа, жената конкретно збориме за неа, беше под неа и тоа е, не знам сега, треба да се долови, да се види, тоа е тело под урнатини, полека треба со механизација, со наша опрема, да се растрга, да не се повреди самата жртва и Така. А работевте во деветокатницата, ја пронајдовте само оваа жива жена, останатите беа мртви тела. Да, нажалост. Колку успеавте да извлечете? А конкретно, ние секојдневно се вадеше по, што знам, 10 до 13-15, може и повеќе сега. Знаете, тоа е процес што веќе не ги ни броеш после, што се работи по 12 сата, не ги ни... Доста тоа се извадија. Дали ти ви остане траума после ваква спасувачка мисија? Па да, на ваква силина на земјотресот и тоа што го видовме, секако ќе остане траума, но се надевам ние како професионални противпожарна единица и професионалци дека по некое време ќе одмине тоа а на сеќавањето ќе остане секогаш. Но ние мора да бидеме присипни. Нас не чека друга работа, нас не чекат пожари, нас не чека сообраќајки, така да мора да се фокусираме и на нашата работа, на други катастрофи. Секој од вас може да оди на психијатар, така е согласно законот. Да. Ќе одите? Да, секако тоа е законски, мора да го минеме и тај дел на психијатар. Се надевам дека ќе минеме После вакви интервенции се оди секако законски. Така. По колку часа, еве да ни кажете, бевте на терен, рековте 12 часа, меѓутоа бевте сместени во шатори. Буквално бевте цело време на отворено. Имавте ли грејни? Каде да се стоплите, каде да одморите? Да. За наша безбедност моравме да бидеме во шатори. Бидејќи тлото на земјата уште се тресеше. Уште почувствувавме и ние земјотреси, но со помал интензитет. Бевме сместени во шатори, имавме некои грејни тела, но тие грејни тела не можеа да постасат таа топлина, бидејќи температурата во ноќните сати се спушташе негде минус 10 до 15. Минус 15. Од страна на турските власти ни беше дадено кебиња, душеци и бевме сместени во тој шатор колку да приспиеме само. После приспивањето ние бевме на терен. Така да кога се вратиме и да приспиеме, веќе не се осеќаше ни ладното, бидејќи бевме преморени од 12-часовното претражување. Така. Кога тргнавте со опрема, меѓутоа, дали видовте на лице место од страна на странските спасувачки тимови користење на некоја друга современа опрема при трагање на живи луѓе во урнатините? Не, опремата е таа. И ние сега имаме опрема, да ја дојдем од дирекција за заштита и спасување, опремата е таа. Е сега што имаше делови од спасувачите, што има кучиња, некои си дронови
имаат од страна на турските власти со сонди, слушалки кои што ќе ги поставеа во самите урнатини се да се слуша дали ќе има отчуки на срце. Опремата е таа. Голем дел од опремата е за сега имаме и ние. Меѓутоа, овие сонди ги немаме, така? Не, ние тие сонди ги немаме. Со кучиња ние они се конкретно специализирани за земјотреси и затоа може и сигурно ја поседуваат таа опрема и кучиња за претражување на исчезнати. А колко беше искуството да се биде таму, за да се знае како треба да се работи, кога, не де Боже, ако има земјотрес? Таму искуството Да, што сте? таму искуството. Големо, секако. Тоа е еден вид, не знам, големо искуство. Така, господине Само да не се Ефрем. повтори. Така. Господине Ефрем, вие што ќе кажете на тоа? Што да се каже? Мислам, лошо за гледање, Трагично. трагични слики, али ние бевме пратени од градоначалникот на општина Штип, тоа ни е работа, ние сме платени за тоа и не се жареме, не смееме, нема место да се жареме, тоа ни е наша работа и секој време тоа би излезеле да помогнеме на секоја држава, на секој град посебно. Господин Николаров, да ни кажете, еве вие, како се чувствувавте таму додека бевте во Турција? Па нормално. Беше малку напорно патувањето. Бевме преморени. Како што претходно кажавте, спиевме во шатори. И сега сликите, да, имаше многу жртви, но тоа веќе го имаме поминато. Јас сум во пожарната повеќе од 24-5 години, значи и такви слики имам гледано многу. Сега сепак ова е нели во ден од 15-20 мртви ќе се излачат. Вака кога одеме на интервенции, може би 2-3-5, бројката е само поголема, но тоа е. Дали имавте здравствени проблеми додека бевте во Турција? Со оглед на ситуацијата и условите? Па, бидејќи хигиена, ние и не можевме да очекуваме некоја хигиена, некои тушеви. Бевме 8 дена во иста униформа. Имаше некоја настинка, но тоа брзо не минеше. Се појавуваше некоја настинка, температура. од температурите, разлика на температура. Ама тоа брзо минуваше. Така. Дали на македонските пожарникари им треба обука? Да. Според ваше мислење? Да, гледајќи ја сликата каде бевме, дека треба не само за земјотреси, треба обука и за поплави и треба тоа да се повторува. Да не е еднаш обука, временски да се повторува на некој период, за да се увежба таа работа. Се додека не се види со своји очи, не може да биде како што е. Мора да се вежба, мора да се предава, мора да се излезе на терен, за да се биде спремно. Еве во земјава има ли такви центри за обука или не? Се е стихино се вработуваат пожарникари без обука. Па, мислам, има центри, но сепак има одредени луѓе што треба да ја довршат таа работа за обуки. Моментално, Закон нажалост, има законски конкретно има точно што треба да исполниш за да станеш пожарникар. Треба има и школа и сега конкретно и точно што како се, не сме толку доволно информирани. Мислам дека постои нешто сега што е како е. Тоа властите знаат. Да ни кажете дали е потребна поголема поддршка на пожарникарските тимови со оглед на тоа дека низ годините новинарите пишувавме и говоревме за проблемите од аспект на опрема, дека самите си ја крпете опремата, заштитната опрема, дека излегувате со застарени возила и по половина век. На пожарите во Малешевијата ги видовме и ФАПовите. Дали нешто се подобри од тогаш? Да.
ние како противпожарна единица Штип со опрема сме веќе подобрени. Со шумски одела имаме комплетно нови за темплекс одела за пожари, со нов камион сме подобрени, со Последните 3 години добивме. нов джип исто сме подобрени. Од страна на дирекција заштита и спасување имаме опрема за поплави, имаме пумпи дадено, имаме стабилизатори, перничиња за земјотреси. Сега може да се каже дека опремата и возилата се во добро стање и се нови. Така, колку време ќе ви трае тоа? Таа опрема и тие возила? Па секој трае зависи од пожари, зависи како ќе ја користиме и како ќе ја одгледуваме. Ако ја користиме и ако одгледуваме, ќе трае повеќе време. Рок на употреба на самите заштитни оделаци постои и во самите спецификации на делата има околу 5 години, 6 мислам дека е рокот на употреба. Законски по правило треба да се сменат на секои 5 години, 6 години. Зборам за заштитните одела за противпожарни што се. Сега за среќа, на жалост немавме, јас сум 11 години од пожарната, добивме пред 2 години, колку? Лани, пред една година. Лани претходно ги добивте од... Имавме заштитни одела, но тие беа донација од Операција Флориан, тоа е едно англиско здружение кој што ни донираше опрема, но таа опрема е они што ја носат, после да не ја фрлат, по правило тоа треба да се фрли, тоа не е за употреба, ама ние ипак беме задоволни со тоа што ни го даде, без разлика, пошто немаме ништо. Така. Сега, за среќа имаме. Поголем дел од македонските пожарникарски единици имат и недостаток од вработени. Дали е таков случајот и во Штипската противпожарна единица, имајте во предвид дека имате интервенции во две општини, Штип и Карбинци, тоа е навистина големо подрачје, голема површина. И на населени места, меѓутоа и на шуми и на ниви. Да, спрема бројката на пожарникари и спрема просторот и жителите на општина Штип и Карбинци се доволно пожарникари. Немате потреба од дополнителен број на пожарникари? Законски сме толку. Во делот на возраста? Па да, во делот на возраста сега има некои што ќе излегуваат во пензија, ама не е голем број, мал број. Али не е наоднатно секој пат да има поголем број на пожарникари. Така. 1 до 2 ќе излезат во пензија за некоја година, ама законски сме точно пожарникари, моментално. Така, градоначалникот најави дека ќе ви даде по една просечна македонска плата. За вас тоа представува мотивација? Да, представува мотивација, доволно е една благодарница и тоа представува мотивација и доволно е тоа искуство што го видовме во Турција за не дај Боже за други работи, ако се десе, веќе сме спремни и знаеме со што се соочуваме. Така. Имавте и проблеми со платите, вие пожарникарите, дури имаше и протести, конкретно вашите колеги во Скопје. Дали во Штип се надмина тој проблем? Имаше и тужби? Ги добивте ли тие тужби? Тоа беше претходно, но сега моментално во Штип и платите и пожарникарите задоволни, бидејќи сме комплетно средени од страна на општина Штип и од страна на градоначалникот. Комплетно сме средени со целиот дел околу платата. Така. И сме задоволни. Вие, господа пожарникари, дали сте Да. задоволни? Сите недостатоци кои што беа врска со исплата на плата сега се коригирани. Може да има некој мал дел сега, нешто има некој најави дека ќе има измени врска со закон, али тоа е веќе на државно ниво, со властите се изготвува некој нов закон или мислам дека е, не знам, за врска со прековремените часови, али сега за сега е, мислам дека е коригирано се. Имам мали измени во законот на пожарникарство. Тоа треба да оде преку влада да се изгласа, но мислам дека општина Штип По комплетно страна на има општина Штип сега е средено коригирано. сите работи. Така, дали тие нови законски измени се поволни за пожарникарите? Да, поволни се за пожарникарите, да. Добро. И за сосема за на крај да ни кажете доколку ви се даде шанса повторно да одите во ваква спасувачка мисија, дали би оделе без проблеми и без веднаш едноставно да тргнете? Да. Нашата работа е како прво хуманост.
каде и да треба помош од страна на нас, каде и да не пратат, ние сме спремни веднаш да тргнеме и да помогнеме. Без разлика држава, без разлика нација, без разлика вера. На крајот сето ово што го видовме, сите овие слики што ги видовме и утврдивме дека само сплотеноста, хуманоста е најважна работа и само со тоа може да се помогне на било кој, без разлика вера, нација и држава. Во ред, ви благодарам. Почитувани беше ова разговорот со штипските пожарникари кои учествуваа во спасувачката мисија во разурнатите градови во Турција по катастрофалниот земјотрес.